подеднаква распределба по медиумите, застапеност на сите учесници, тогаш да видиме, ако ние сите имаме, и се разбира, билборди и све што е во кампањата, што учествува во кампањата за промоција, треба да биде подеднакво. Не може некој да добие во Скопје или во Македонија 500 билборди, а помалите политички структури ко демократи, 2, 5, 10 или 3 или ниеден. Така да, тоа е најважно, Трајче, бидејќи без спроведување на фер и демократски избори, поточно, кој што кажав, со камерите, тоа е најголемото нешто. Никој ништо не може да украде, не ти треба 1000 наблюдувачи или 100 000 наблюдувачи. Доволно се двајца, тројца таму, луѓето само да ги исконтролираат со личните карти, со се, дека тоа е така, има со фингерпринт, што кажува народот, значи да се идентификува човекот и да не може повеќе нигде да гласа на друго место, и автоматски работата е завршена 100 посто. Тогаш не е битно кој, која партија, колку ќе добие. А денес, само пази, денес, секој од поголемите политички структури, тие и некогаш и се здружуваат на одредени политички места. Замислете, вие ќе имате во некоја општина, во некое село или Скопје ќе го покриете како млада политичка партија? Не. Знаеш, кога ќе покриете 10 000 наблюдувачи? Кога ќе имате 50 000 вработено, лепачи на плакати и полтрони во јавните институции,